Стручната фела е едногласна. Охрид е скапоцен, но недоволно заштитен. Да се формира локален стручен борд и грижата за вредностите под заштита на УНЕСКО да се издигне на највисоко ниво. Опаѓањето на психолошкиот имунитет и падот на емпатијата, клучни за зголемување на врсничкото насилство, беше потенцирано на денешната дебата „Црвен картон за врсничкото насилство“. „Можам уште многу да му дадам на охридскиот ракомет“, вели Наум Бабачев Бабак, тренер на пионерите на ГРК Охрид, кои неодамна станаа државни прваци, во емисијата „Спорт Плюс“ на Охрид Нјус. Вечерва започнува седмото издание на Охрид Ултра Трейл со измени на дел од трасите поради временските услови. Времето утре променливо облачно со дожд и температура во интервал од 10 до 20 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјус.